Добродете во новото издание на Фактор Магазин. Иванов ке бойкотира, Заев ке заокружи за. Мицковски во дилема. Дали да гласа или да бойкотира. На 48 часа се уште се поделени ставовите околу референдумското прашање и околу можноста и излезноста на референдумот в недела. За меѓународниот контекст на договорот кој го постигнаа Скопје и Атина. Вечерва разговарам со поранешниот амбасадор на Македонија во Европската Унија, Блери Мрека, со университетскиот професор од Штуловиот университет. Го прашав како гледа од меѓународна гледна точка на она што го подпишаа во Преспа шефовите на дипломатиите Никола Димитров и Никос Коцијас. Кој е најдобриот можен компромисен договор со Грција? Ќе го упатам прво на насловот на Преспанската спогодба. Тоа е еден доста долг дел, но има три елементи. Конечна спогодба, престанок на времената спогодба 95-та година и спогодба за стратешко партнерство со Република Грција. Што значи ова? Прво, со овој договор, со оваа спогодба, престанува важењето на понижувачкото име на државата, која веќе 25 години не насловуваат како поранешна Југословенска република Македонија. Значи, ние сме последниот реликт на една непостоечка држава и ако продолживме уште 25 години со такво име, навистина ќе беше доста дискриминаторски и понижувачко не само за државата, туку и за нејзините граѓани. Втора работа е. Во Преспа немаше академски собир или некоја конференција на историчари, на историски институти. Тоа беше подпишување на државна билатерална спогодба меѓу легитимните и легалните представници на двете влади, кои се согласија да го окончат овој предолг тридесетински спор и да смогнат сили да идат напред. Со оваа спогодба, Грција го сочува своето минато, Македонија ја доби иднината. Ако го прочитате договорот, во ниједна реченица, во ниједна норма не се разговара или не се нормира македонскиот идентитет. Всушност, не знам дека постои некој меѓународен договор во светот, општо, кој се занимава со национални идентитети, со национални јазици, со нации и така натаму. Па ни овој. Спротивно, и во членот 3, и во членот 7, ако го прочитате, сегде стои Македонија, македонскиот јазик, македонското државјанство, и потоа тоа се разработува во двата параграфа на членот 7, во кој се вели. За првата страна, тоа е за Грција, Македонија подразбира незиното еленско минато, античко минато, еленската цивилизација. Во параграфот 3, за втората страна, тоа е за Македонија, е таа оваа денешна Македонија, како дел на јужнословенските нации. И сега не гледам, каде го гледат противниците на референдумот, аргументот дека со оваа спогодба се задира во националниот идентитет, се брише националниот идентитет и така натаму. Ќе ве подсетам, сите поранешни грчки влади има чврст став од Самарас, од Мицотакис, од Папандреу и така натаму, кои се противеа на само зборот Македонија во новото сложено име. Да закружам мојата мисла со ова. Она што се дава во членот 7 и во целата спогодба е само историско и географско разграничување на државното име. Значи, не се работи за идентитетско разграничување, туку само дека е тоа Северна Македонија, различита од Античка Македонија, што во историјата и во нашата, и во сите истории, тоа е еден факт. Значи, постои Егејска Македонија, постои Пиринска Македонија и постои Вардарска Македонија. Ние, значи, во Преспа преговаравме, подпишавме за Вардарска Македонија, т.е. за една денешна, нормална, модерна држава Република Македонија. Дали играта со патриотизмот носи прогрес? Или може би ќе го прошири оваа атмосфера на национализам? Како конкретен одговор на вашето прашање, ќе ми дозволите да го повторам оно што пред неколку години во вашата емисија сум го рекол и мислам дека е сепак се уште актуелно. Актуелната ситуација во Македонија, нажалост, е таква што ние имаме еден суфицит на етнички национализам и имаме дефицит на државен патриотизам. Се плашам дека заговорниците на големите национални идеи, од преголемата љубов
ко нацијата може да изгуба државата. Што сакам да кажам? Преспанската спогодба е максимумот што можеше да извлече Македонија после еден долгогодишен асиметрички преговарачки процес на две неравноправни страни. Едната е страната ин, втората е аут. Тоест, едната е во меѓународните организации со правото на вето, а втората е државата која сака да се зачлани во тие организации. И порано Република Македонија пробаше се за да се избегне овој виртуезен циклус на блокада на Република Македонија, со тоа што два пати го промени уставот на барање на Грција, побара правда од Меѓународниот суд на правдата и Меѓународниот суд на правдата као судски орган на Обединените нации во мислењето од 2011 година го каже своето мислење кога констатира дека Грција го прекршува членот 11 на спогодбата, блокирајќи Македонија во прием во меѓународните организации. Но живееме во еден реален свет, не во идеален, не во виртуален, не во имагинарен свет. Живееме во свет кој не секогаш се води кон принципите на правото. Живееме во свет во кој доминираат констелацијата на интереси. И затоа велам, ова е максимумот што можеше да го извлечеме од еден неравноправен асиметрички процес. Се друго е пропаганда, се друго е политика. Амбасадоре, денови можеше да се слушнат две значени пораки. Првата е на генералниот секретар на НАТО Столтенберг, дека алијансата ја очекува Македонија да стане 30-та членка и се надева дека референдумот ќе успе. Во исто време, председателот на Советот за странски инвестиции при Стопанската комора предупреди дека евентуалниот неуспешен референдум ќе предизвика финансиски дестабилизации. Дали овие пораки опозицијата свесно не знае да ги чита и по секоја цена игра на картата на национализмот, придобивајќи ги симпатиите на оние кои сметаат дека власта на некој начин ги предава националните интереси со овој договор? Најдобар одговор ќе ви дам со два аргументи кои се против овие тези што ги спомнавте на опозицијата. Прво, земете го само примерот на Црна Гора. За само година и пол, од 96 милиони странски инвестиции, по зачинувањето во НАТО, Црна Гора достигна до 215 милиони странски инвестиции, што значи скоро, не скоро, него дупло повише од што беше пред зачинувањето. Втората работа, јас се плашам дека ако, ја не верувам дека нема да успе референдум, но во хипотетичка ситуација, не само што Македонија ќе биде меѓународно изолирана, не само што ќе биде социјално нестабилна, но и емиграцијски многу подвижна со тоа што младите веќе нема да имат ни, мислам, ни иднина, но нема да имат ни перспектива да останат во држава која ќе биде, пак викам хипотетички ако не успе, во една вакуум геополитичка позиција. Значи неодредена вон евроатлантските структури и со една неизвестна историја и иднина. Сакам да кажам, Столтенберг тоа го кажа затоа што он знае дека НАТО е консенсуално меѓународна организација. Се одлучува со консенсус, што значи со правото на вето. Но не само во НАТО и не само во ЕУ, каде Грција имаше право на вето, па не закочи. Видете, 93-та година, како бивме примени во Обединените нации? Под кое име? Таму Грција немаше вето, но сепак не импонира име кое е неприфатливо за нас, понарешна Југословенска република Македонија. И вториот аргумент. Ја мислам дека ние имаме своја одговорност во последните 11 години за овој исход и за ово пролонгирање и за ова блокада и во Букурешт и во преговорите за ЕУ. Земете го само 16 декември 2005 година. И тогаш Грција беше член на Европскиот Совет, но тогаш не употреби вето против Македонија да добие кандидатски статус. Но после 2006 година возот тргна надолу и се знае зашто. Затоа што измисливе античка Македонија, затоа што измисливе некои теории
кои сакавме да ги присвоиме и сигурно дека од 2006 година Грција почнува да го употребува вето. Значи, таа иста Грција, декември 2005, не употреби вето за кандидатскиот статус, но по 2006 година. Постои ли опасност од ширење на етнонационализмот во ситуација дека може да ни се случи референдумот да успее, па потоа да се шири атмосфера дека за името Република Северна Македонија одлучиле нашите сограѓани албанци? Тие што го поставува тоа прашање дека со гласовите на албанците ќе се промени името, исто така не стои, затоа што исто така, ова го поставува и србите во Црна Гора во 2006 година, кога успеа референдумот на 22 мај 2006 година, као независна и суверена држава Црна Гора, тогаш тие обвинува дека со гласовите на албанците Црна Гора се осамостои и постана суверена независна држава. Но, сите тие тези и сите тие конспираторски идеи падна и денеска јас гледаме каде е Црна Гора. Има отворено 13, има затворено 13 поглавја во преговарачкиот процес со ЕУ, стана земја членка на НАТО, дупло странски инвестиции, стабилна економија и меѓуетнички стабилни односи. Зашто тоа да не се повтори во Македонија? Значи, не стои таа теза, тоа е само заплашување на гласачите три дена пред референдумот дека еве албанците ќе ни го сменат името или албанците ќе гласат во референдум против нас македонци. Тоа мислам дека не стои. Во овој период беа зачестени посетите на голем број меѓународни представници. Има ли Македонија план Б доколку референдумот не успе? Не, нема план Б и нема да има план Б. Има само план А, а тоа е референдумот позитивен со огромно и масивно излезеност на граѓаните и со позитивен исход. Значи, не постои и нема да постои план Б. Референдумот ќе успее и тоа ќе биде многу успешен. Ние не можеме да бидеме сами против светот. Ние сме сепак мала држава, 2 милиона, во еден геополитички многу, многу проблематичен склоп. Значи, НАТО инсистира со Македонија да се заокружи јужното крило на Североатлантската алијанса. Со тоа ќе успее НАТО стратегијата за мир и стабилност на Балкана. Секакви хипотетички размислување дека нема да успее референдумот водат кон една голема изолираност на Македонија во наредните години, со големо прашање на обстанок на државата и со многу јаки дестабилизирачки моменти. Затоа ја не верувам дека ќе има некој план Б и верувам дека референдумот ќе биде успешен. Како се наближува денот до референдумот, се наметнува и прашањето што по 30 септември, ако успее референдумот, како ќе се спроведат уставните промени за која е потребна двотретинска подршка во собранието? Имам само еден краток и многу јасен и многу прост одговор. Ако успеа да излезат 903.000 граѓани, као огромен дел на гласачкото тело, и од тие над 50% гласат за, многу лесно ќе биде да се убедат уште 7 колебливи пратеници во собранието на Република Македонија за да се направи двотретинското мнозинство од 80 пратеници. Ако позитивниот исход даде силна и јака порака дека огромниот број на гласачкото тело на Република Македонија е одредено за еднината, е одредено за евроатлантската интеграција, не верувам дека 7-8 евентуални против пратеници кои се уште во дилема дали да гласат за двотретинското менување на Уставот, нема да имат маневарски простор и не може да бидат против огромната волја на гласачкото тело. Ви благодарам за разговорот. Хвала и на вас. Бугарија пред 11 години стана членка на НАТО, а пред 7 се приклучи на Европското семејство. За придобивките од членството на Бугарија во Европската Унија, во Софија неодамна разговорав со поранешната европратеничка и лидер на Европската десница Марија Капон. Затоа, кои се искуствата на Бугарија од
приемот во европското семејство, еве што таа вели. А влизането во Европски сојуз не е чудо. Не е нешто което ще направи хората от единия на другия ден по-богати. Европейския съюз дава възможности. Възможности да живеем в най-богатата общност на света. Но ние трябва сами да го изработим. Зависи от нашето правителство, зависи от всеки един от българските граждани. Не трябва да очакваме, че някой ще налее просто едни пари в страната и от някъде ще се получат по-високи доходи. Доходите са въпрос на икономика. Европейския съюз дава повече инвестиции, защото инвестициите сами по себе си имат нужда от сигурна регулация. Дава политическа стабилност. Но дали тя наистина е такава? Българските граждани разбраха, че 2007, 2008, 2009 година това, което и преди е казвала Европейската комисия в своите доклади, реално е живота, който те живеят. Проблемите, които те имат. И аз смятам, че българското правителство е това, заедно с гражданите, които трябва да полагаме усилия всеки ден. А членството е само възможност. Бугарија заедно со Романија се приклучи во Европската унија во 2007 година. Какви се вашите искуства од членството на земјата во Европското семејство и колку на Бугарија требаше време да го прилагоди своето законодавство со Европското? Ние все още, България сме в период, независимо, че сме членове в Европейския съюз, на постоянно опити и действия в страната, така че да изравним стандарта на живот от една страна и да направим нашето законодателство винаги в унисон с европейското. Трябваха ни много години, в които трябваше да преговаряме и в тези преговори най-важното беше правосъдие и вътрешни работи. Това е темата за справедливостта, темата за съдебната система, темата за битката с корупцията, която и до днес, реално, въпреки че членството на България е ефективно от 2007 година, са на масата. Трябва да си дадем ясна сметка, че 2007 година България стана член на Европейския съюз при определена клауза и тя беше на мониторингови доклади. 11 години по-късно ние все още сме под мониторинг по правосъдие и вътрешни работи. Затова винаги казвам, решението за влизането ни в Европейския съюз беше политическо решение. Политическо решение на европейските лидери и разбира се на усилията на страната ни, на няколко правителства, като започнем от правителството на Иван Костов и като свършим, разбира се, на правителството на Сергей Станишев. Какви са икономските придобивки от членството в Европската унија? Първата придобивка, която е с европейските фондове. Съответно, предприсъединителните европейски фондове, които бяха и сега тези, които са за изравняването на стандарта на живот. Но това не са пари, които се дават на всеки един човек. Те нямат общо с доходите. Те имат общо с икономиката и с инфраструктурата, с околната среда, с начина цялото качество на живот, а не просто доходите. Доходите зависят от самата икономика. Парите, които влизат в България днес, може да ги видите навсякъде. Може да ги видите в паркове, може да ги видите в градинките, може да ги видите по пътищата. Може да ги видите в инфраструктурата на градовете. Дори до парламента в момента има една такава табела по публичност и комуникация, която казва, че има проект на Европейския съюз. И това са пари, които са дадени на нас, българите, за да изравним стандарта на живот. За да можем да не сме само на опашката в Европейския съюз, а просто да можем да живеем така, както живеят в най-богатите части на Европа. Това е основна ценност на Европейския съюз. Но трябва да си кажем, че за хората това са много усилия. Тези, за голямо съжаление, тези пари не винаги влизаха там, където трябва. Имаше много съмнения за корупция. И българските граждани започнаха бавно да получават евроскептицизъм, защото нищо не се случи толкова бързо. Нито справедливостта дойде толкова бързо, нито богатството дойде толкова бързо. Отворените прашања во
регионот оставаат просто за се поголема, за се поголем и евроскептицизам, особено во делот и поради тоа што меѓу членките унијата има разногласие дали воопшто треба да продолжи процесот на проширување со земјите членки. Во тој контекст прашањето ми е, Македонија е во најава дека во текот на следната година ќе ги отпочне преговорите со Европската унија. Какви се капацитети треба да бидат ставени во погон за да бидеме подготвени за да ги започнеме преговорите? А вие треба да започнете преговорите 2019 година. Има няколко решения, през които това минава. Мисля, че май месец 2019 година трябва да започнат в Македония. Това е много важен процес. Аз смятам, че за нас, българските граждани, е изключително важно Македония да бъде член на Европейския съюз. И българското правителство, и ние всички подкрепяме започването на преговори. Но в тези преговори има много тежки условия, които трябва да се минат. Но тези условия са най-вече лесно преминуеми, ако има политическа воля. Политическата воля на едно правителство, нейните силни решения на тази воля могат само да направят преговорите по-леки и за граждани. Хората искат уредена държава на заможни хора. Европейския съюз се предлага. Но скептицизма в повечето случаи е така насложен заради чудото, от което някой им дава като усещане, че може без работа да станем по-богати. Няма как да станем по-богати без работа. Без справедливост, без правила, няма как да бъдем по-богати. Без добра конкуренция на пазара, няма как да бъдем по-богати. Това да сме само да приемаме парите на другите граждани в Европейския съюз, това е грешка да се смята, че ние ще им вземем парите, а когато опира до това какво трябва да се направи, веднага отказваме, когато смятаме, че това не е толкова за националния ни интерес. Или имаме общи интереси, или ги нямаме. Вижте, мисля, че вчера президента Макрон каза нещо много важно. Не може едни страни да придобиват само средства от тези средства, които са от страните донори, от тези, които са с богатите икономики. Те имат и ангажименти, имат и отговорности. Влизането в Европейския съюз не е само предимство. То е и отговорност. А обикновено голямата грешка, която се прави от националните правителства, това е, че всичко добро, което идва в една страна, идва от националното правителство. Всичко лошо идва от Брюксел. И това с години наред. Защо трябвало да се затвори атомна централа? Ами защото някой бил казал от Брюксел. Защо трябвало да се направи еди каква си регулация? Защото някой бил казал от Брюксел. И това са насложени процеси, които доведоха до евроскептицизъм и до политически сили, които имат интереса от това да мачкат много усилено ценностите на Европейския съюз. Разбира се, не трябва да забравяме и големите проблеми, които има семейството. Нашето семейство в Европейския съюз има много големи проблеми с бюрокрацията, с прекалените регулации, с високите заплати на чиновници, които създават усещания за това, че някой безхаберно харчи ни пари. Ние сме в година на европейски избори. И в тази година на европейски избори трябва да проведем диалога за това, откровения диалог, какви правила трябва да има в Европейския съюз, да се върнем към ценностите, които са създадени и каква е визията 2020. Казвам го това, защото председателя на Европейския парламент, който стана от 2007 година, преди това беше председател на най-голямата делегация в Европейския парламент, на Европейската народна партия, Ханс Герт Пьотеринг, беше написал през 2006 година една книга, която се казваше «Нашата визия за Европа 2020». Ние сме на прага на 2020. И тази визия е именно визията за връщането на ценностите. Свобода на движение, свобода на капитали, свободата на стоки и на пари. А какво всъщност получаваме? Дайте си сметката, в Европа едни от най-високите такси на банките са за превод в евро от една страна в друга. Да, благодарение на усилия на много групи хора, роумингът падна.
Днеска знаете, че когато ние като граждани сме на гости в Македония, роумингът на телефоните е много висок. Цената му е много висок. Влизайки в Европейския съюз, ние говорим помежду си и това е едно пространство вече. Все едно сме всички в една страна. Това са от тези малки придобивки за свободното движение, които реално са получени на гражданите. Не всеки от тях ги получава, не всеки от тях ги усеща, но все някога разбира за тях. Целостна транспарентност на судот према граѓаните без повредување на интересите во кривичната постапка или презумцијата на невиност нас ни гарантира независно судство. Мој трет вечершен соговорник е магистарот по кривично право Андреј Божиновски, кој воедно и дел од Сдруженијето за кривично право и криминологија. Добро вечер, ви благодарам што ја прифативте поканата за разговор, што издвоите време. Ви благодарам вам. Македонија го започнува скрининг процесот за преговори со Европската Унија, но и понатаму остануваат аномалиите во делот во правосудството и владењето на правото. Колку време на Македонија ќе биде потребно, конечно, да добие позитивна оценка во делот на ослободување на судството од стегите? Промените во однос на правосудството се несуваат на два клучни столба. Тоа е реформата на судскиот совет и реформата на советот на јавните обвинители како стожер на независност на судите и обвинителите. Проблемот е што извештајот на Приве од високата експертска група, најголемите аномалии беа токму детектирани кај овие два совета. Недостаток на транспарентност на дисциплинска постапка за суди и обвинители кај обвинителскиот совет и неуспехот да се предпостави всушност која е протоколарната улога на председателот на судскиот совет во целосниот судски систем. Видете, вие ги имате председател на Врховен суд, кој по сите правила и прописи по теорија треба да е водач на судството. Од друга страна, визави, кој е председателот на судски совет? Кој е неговата протоколарна улога? Владата има шеф, државата има шеф, судството има шеф. Кој е улогата на председател на судскиот совет? Тие се тие прашања кои треба реформите да се обратат. Да не се заборави, судскиот совет е единственото тело кое ги бира судите. Единственото тело кое врши дисциплинска одговорност на судите. И јас мислам дека реформските приоритети треба директно да посегнат прво во составот на самиот состав на судскиот совет, да се даде можност судите да одлучуваат, да бидат понезависни, како и целосна депрофесионализација на членовите на судскиот совет. Бидејќи по закон, тие не се одговорни пред никој. Поглавје 23. Пандорина кутија или клуч за добро владење? Јас би рекол, јас сум оптимист и би рекол клуч за добро владење. Само поради тоа што поглавје 23 е најбитното поглавје за третата власт, судската власт. Сите усогласувања што треба да се направат во однос на EU аквисот, односно законодавството на Европската Унија, лежат во поглавје 23. Покри реформите за овие двата клучни закони кои ги спомнав, лежат реформите во кривичното законодавство. Беше нотирано дека ние веќе подготвуваме нацрт закони, нацрт измена на кривичен закони, каде што ги воведуваме за прв пат во нашето законодавство одредбите за гонење на дела од омраза. Порано тие беа раштркани таму, сега се унифицирани. Понатаму ги имате спречувањето на корупцијата и ревидирањето на одмерувањето на казната. Тоа беше пандорина кутија, како вие што се изразивте, во однос на казнената политика на судовите во Република Македонија. Заложбите се за независност на судството и справување со корупцијата и криминалот, но овие заложби пред се некако наликуваат дека се на декларативно ниво, а суштински како ништо да не се презема, сериозно. Не сте далеко од вистината, меѓутоа не треба да се заборави фактот дека како тоа се спречува корупција во вакви клучни сектори. Единствен и основен начин, инструмент за спречување на корупцијата е зголемувањето на платите на судите за да се спречат од надворешни влијанија. Од друга страна, државата реформскиот процес презеде чекори
конкретно во законот за судовите, каде што се наголемо се дискутираше ограничување на улогата на претседателот на судот, како еден вид, како главен администратор кој само ќе се кој чија работа ќе биде само администрирање на судот и распоредот за работа без да се меша во работата на судите. Конкретно тој чекор беше за намалување на внатрешните влијанија, негативни влијанија врз судите. Така што реформскиот процес е сеуште во зачеток. Меѓутоа конкретно се работи на тоа. И овој скрининг процес, иако изгледа дека на долго ќе не чекали, долго ќе трае. Не е тоа така. Тоа ќе биде завршено за многу, многу кус период, бидејќи повеќето од законите и законските измени се веќе во финална процедура од работните групи и се очекува да бидат ратификувани на собрание. Вака оптимистички ми звучите. Велите за релативно краток период, мислите дека толку ефикасно ќе одговориме на предизвикот кој се однесува на поглавие 23, правосудство и фундаментални права? Јас сум оптимист, бидејќи повеќето од забелешките кои се дадени во предлог законите доаѓаат од невладиниот сектор, кој будно ги следеше сите реформски процеси и според мене е најзапознаен со цела ситуација и каде се конкретни грешките. Учеството на владиниот сектор, на во работните групи или делумното учество, во старт ги индицираше проблемите, ги индицираше кои проблеми треба да им се обрати доволно внимание. Дека ќе траат процесите, малку повеќе ќе траат. Меѓутоа, клучните прашања во областта на судството и правосудството и улогата на судскиот совет ќе бидат завршени до крајот на оваа година. А да не заборавиме, судскиот совет е стожерот на судската независност. Таму се најкрупните измени кога ќе дојдат независноста на судиите. Меѓутоа, и Советот на јавни обвинители, кај обвинителите. Како зависноста на судството да стане, односно, како судството да стане независно? Или до кога судиите или судската власт ќе биде под капата на извршната? Како? Монтескје на едно место рекол за поделбата на власта. Сите сме запознаени со тоа. Денес таа поделба еволуира со два нови столба. Покрај третата власт, што е судството, четвртиот столб е се новинарите и петтиот столб е невладиниот сектор. Судството како би станало независност е со целосна транспарентност према јавноста. Конкретно, формирањето на судско-медиумскиот совет минатата недела овозможи еден чекор понапред во однос на мониторирање таа транспарентност, отвореност на судите, што до сега немавме видено. Целосна транспарентност на судот према граѓаните без повредување на интересите во кривичната постапка или презумцијата на невиност нас ни гарантира независно судство. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Задоволство да беше моја. Тоа беше Андреј Божиновски, магистар по кривично право. Со него го затвораме и ова издание на Фактор магазин. Покрај Божиновски, мој согорници во вечерашната емисија беа и поранешниот амбасадор на Македонија во Европската унија, Блери Мрека, и бугарската европратеничка Марија Капон. Од вечерва во 12 часот стартува молкот пред референдумот в недела. Пријатна вечер.